Кога се однес вестува, како шпунки ми излегуваат. Му го фаќам јазикот да не го глтна и потоа се не... станува, му го мијам лицето и тоа. Која ќе ја фаќа тие кризи, да не ја пуштам со деца. Наставничката Ирена ни кажа дека Джесика треба да учи во како сите деца. И на машкото ми кажувале. Машкото има 9 години, он е второ деление. Ми кажале дека има некои бранови во глава, ке му смекат у школу. Школу, он си оди. Имаше деца со посебни потреби во посебните училишта, запишани, да следат настава, меѓутоа без наоѓа мислење од стручен орган. Од друга страна, од увидот во досијата по случаен избор на децата, констатиравме исто така неуидначен или неунифициран начин на постапување. Така да кај едни деца имаше издаден наот од една установа, кај друг од друг. Според праксата на Европскиот суд за човекови права, кој што веќе во идентичен случај има утврдено дека сегрегацијата всушност представува потежок облик на дискриминација, ќе го следиме овој пример. За оние кои што ќе одлучат да тужат нормално, ќе направиме вештачање кое што ќе покаже дека не се работи за интелектуална попричаност. Ќе ја поведеме оваа постапка, се надевам дека ќе анатираме државата, нашата цел е да промениме нешто. Еве, јас, зошто 36 години, 37, зошто да не знам да пишувам, да не знам да читам? Ја не сакам и моите деца да бидат така, сакам да утре да работат.